Пристигна новата опрема за новите простори од детската градинка Гоце Делчев, чија вредност е околу милион денари, а дел веќе е ставен во функција на секојдневната грижа на дечињата кои престојуваат овде. Уште кога започнахме со доградбата на трите занимални во овој објект, со Министерството склучивме договор доградбата да биде на товар на детската градинка и на локалната самоуправа, а тие да достават опрема. Еве, деновиве веќе поголем дел од опремата е доставена во градинката. Се состои, значи, од 60 креветчиња со душеци, гардеробери за 60 дечиња, 15 мастрички, 40 столчиња, столици, клупи, душици за креветчињата и друга опрема. Према договорот, вредноста на опремата треба да изнесува околу милион денари. Недостасува уште дидактика, нешто, играчки, книги. Градинката наскоро очекува и нова кровна конструкција која конечно ќе ја исфрли старата која е датирана пред повеќе од 4,5 децени, како и нови елементи во уредување на надворешниот дел. Пред ден-два беа представници на фирмата изведувач на градежните работи. Тие го има подпишено договорот, тендерот го распишуваше локалната самоуправа. Кровот се од градбата на градинката не еден, значи од 70-те години не еден, минатиот век. Значи ќе бидат отстранети штетните азбестни кровни елементи, па не еден околу 700 метри квадратни. Так. И исто така очекуваме, значи, со истата фирма да се направи хортикултурно уредување на дворот, патеки за движење на децата, ќе се изравнат површините, ќе се засее трева. Так. А ние во меѓувреме, еве, поради тоа што имахме големо штетување од градска младина, оде попладне се собираат деца во голем број, се игра топка, значи се оштетуваше тревата, се оштети, имаше големо оштетување на термоизолационната фасада што направивме пред година две и доста не чинеше. Меѓутоа, значи поред таа причина моравме да преземеме мерки, значи еве ставивме да покачиме висината на оградата со цел да го заштитиме имотот. Вредноста на проектот за градинката кој беше избран преку програмата Форуми на заедницата, а ќе биде финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка, е околу 1 милион и 400 илјади денари.